Добро вечер, почитувани. Ова е ново издание на емисијата Импромпту. Денеска разговараме за планските региони, поточно ќе се сконцентрираме на југозападниот плански регион, за проектите и сите активности кои што ги има југозападниот плански регион. Но пред тоа, да ве наведеме на самите плански региони. Значи, планските региони во Република Македонија се усвоени во Собранието на Република Македонија на 29 септември 2009 година. Официјално Македонија е поделена на 8 плански региони кои што служат за статистички, економски и административни цели. Покрај регионите, првостепената административна поделба на Македонија се општините. Најголем регион, само да напоменам, дека површина е Пелагонискиот, кој што има најмногу населени места, на околу 343, но се одликува со мала густина на населението од 50 жители на километар квадратен, додека најмалиот регион, Скопскиот, има изразено густа населеност од 319 жители на километар квадратен и абсорбира повеќе од една четвртина од вкупното население во Република Македонија. Јас ви ќе кажав, ова е поделбата на планските региони во Република Македонија, а ние во Импромпту денеска, почитувани, се сконцентрираме на југозападниот плански регион, во оној дел каде што спаѓа и Општина Охрид и Општина Струга, Вевчанин, или оние региони кои што ги покрива регионалната ОДВА телевизија. Останете со нас, започнуваме веднаш. Веќе најавив темата. Работата на југозападниот плански регион, на мој драг гостин вечерва, е раководителот Мирјана Лозановска. Добро вечер, добре ми дојдовте. Добро вечер, добре ве најдов. За југозападниот плански регион, јас можам вака на почетокот да кажам дека имаме одлична соработка, премногу сте достапни, но премногу сте скромни во оно што го работите. Може ли така да започнам? Затоа што имате доста работа, доста проекти, ќе ги напоменеме ние во текот на емисијата, ќе кажеме кои делови вкупно, кои градови ги опфаќа, кои општини ги опфаќа го западниот плански регион, но некако не сакате многу да се фалите со она што го сработувате, еве вака на огемен начин, преку одредени емисии или кога веќе ги имаме готови како проекти да ги презентираме пред граѓаните. Но сепак, нели и целта е да бидат задоволни жителите и да се задоволат потребите на жителите во таа општина, онаму каде што се инвестира, онаму каде што се вложуваат средства, работени преку проект кој што вие сте го подготвиле и изработиле. Успешна работа досега, откако постоите, значи ефектот видлив по секој случај. Ние би можеле да започнеме со некои што се најпрво да дадеме една како лична карта, еве да напоменам, на југозападниот плански регион, да кажеме кои општини спаѓаат во југозападниот плански регион. Јас веќе напоменав оне регион кој што го опфаќа регионалната ОДВА телевизија, значи општините Охрид, Струга, Дебарца и Вевчани, но имаме и други општини кои што влегуваат во југозападниот плански регион. Може ли сите да ги набројаме? Значи, како што споменавте, Југозападниот плански регион е еден од 8-те плански региони во рамки на Република Македонија. Југозападниот плански регион се протега на површина од 3340 километри квадратни. Има 9 општини во кои што се 286 населени места. Од тие 9 општини, 5 се урбани општини и 4 се рурални општини. Вкупен број на жители, согласно пописот од 2002 година, е 222.000 жители на територија на овој плански регион. Обштините кои што вие споменавте, еден микрорегион, бидејќи ние секогаш кога ги спроведуваме активностите, заради поголемо учество на сите засегнати страни во нашите активности, го делиме регионов на 3 микрорегиони, практично тие 9 обштини, географски онака како што се сконцентрирани, покрај овие 4 кои што ги споменавте, Охрид, Струга, Дебарца и Вевчани, значи ги имаме Дебар и Центар Жупа на север и исто на север, северозапад, ни се уште 3 општини, тоа се Кичево, Пласница и Македонски Брод. Значи тоа се тие 9 општини кои што се практично основачи на Центарот за развој на Југозападниот плански регион, кој што представува и еден вид на административно стручно тело кое што работи на спроведување на еден среднорочен плански документ, тоа е програма за развој на југозападниот плански регион, која што се изготвува на секои 5 години.
Значи, во моментов работиме на веќе втората програма за развој на регионот, првата веќе е завршена, бидејќи центарот официјално отпочна со својата работа во јули 2009 година. И првата програма беше, значи, до 2014 и сега е веќе оваа програма која што ја реализираме за периодот 2015-2019 година. Споменавте општини кои што се градски и рурални, верувам дека и потребите на жителите не се секогаш исти. Имаме и поразвиени и понеразвиени општини, значи за самиот начин за потребите и за стратегијата на работа на кој начин се одбираат, да речам, потребите, се слушали гласот на граѓаните или па градоначалниците веќе стрикно и точно знаат потребата на граѓаните, па се оди според нивните најави и барања. Значи, одиме комбинирано, ајде ке кажам, бидејќи градоначалниците се практично членови на Советот за развој на Југозападниот Плански регион и ги носат конечните одлуки. И секако градоначалниците, заедно со своите, со помош на своите општински служби, ги знаат потребите на граѓаните. Меѓутоа, регионално се работи мултисекторски, и ова е полицентричен модел на ниво на Република Македонија, согласно Законот за равномерен регионален развој. Од тие причини, секогаш кога се генерираат проектни идеи, ги користиме максимално европските практики за партиципативно учество и сме многу транспарентни и во тек на креирање на проектни идеи, во тек на имплементација, и секако кога ќе се завршат проектните резултати, сето тоа го презентираме на сите можни начини. Дали тоа е преку телевизија, како што денес го правиме, печатени материјали, веб страни и така натаму. Во секој случај, секогаш учествуваат представници од сите сектори, значи општински, од општините, представници од општините, бизнис сектор, невладин сектор, сектор образование. Значи, сите структури ги имаме во рамки на регионот во момент кога се генерираат проектни идеи. Оно што ќе се изгенерира, ево, например, за следната година, веќе се направени две планирачки работилници или два јавни настани, на кои што учествуваа представници од сите овие сектори кои што ги споменав, и генерирани се 59 проектни идеи за 2017 година, регионални, бидејќи постојат критериуми. Обштините си ги знаат своите локални потреби, меѓутоа, кога креираме регионален проект, треба да имаме минимум 3 обштини со исти потреби, за да го дефинираме и спакуваме во регионален проект и да го доставиме за средства, дали до домашни или странски донатори. Значи, начинот е тој, партиципативно учество, а финалниот збор за конечно со кои проекти ќе аплицира центарот за следна година до сите овие, го носат со одлука градоначалниците на седница на Советот за развој. Така, во моментов актуелен председавач со Советот, нели, е градоначалникот на Дебарци Игор Трајковски. Веќе кажавме дека на тие совети се дискутира за самите проекти и се дава на некој начин зелено светло за да се работи како проекти, за да се одработи. Истиот, дека е сето тоа така, еве овде веќе донесовте и како новина, дека се имате веќе ставено во брошурки на некој начин, достапни на различни јазици, на оние јазици кои што ги има во овој регион, и се приступачни и достапни за граѓаните да може точно да видат за што се потрошени средствата и на кој начин. Значи, парите кои што ги влечите се од буџетските средства на Република Македонија, значи од буџетот на Република Македонија, но и донаторски средства. На кој начин и дали точно се знае колку пари добивате од буџетот, или тоа зависи од проектите кои што ги работите, зависно од проектите кои што се поднесени, или има стрикна сума која што ја добивате како плански региони, да речем, не само Југозападниот кои што ни доаѓаат, како сума на средства, останатите мора да ги влечите преку донатори? На кој начин оди распределбата на средства? Значи, од националниот буџет ние добиваме средства од повеќе програми преку повеќе министерства, но главната програма која што ги поддржува планските региони и се програмите за равномерен регионален развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Значи, по таа програма секогаш се знае во буџетот колку има вкупно средства за проекти за поддршка на планските региони,
Значи, ако е вкупниот буџет, например, во, ево, конкретно за 2016-та ќе кажам, бидејќи е тековна, а за 2017-та во предлог буџетот кој што се наоѓа во моментов во собрание има предлог ставка, значи таа е предлог во моментов, се надевам идната недела ќе биде и дефинитивно, меѓутоа најдобро е ево на оваа ставка ќе зборувам. Значи за 2016 имаше 300 милиони денари за планските региони. Од тие 70% се користат за финансирање на проекти за развој на планските региони и распределбата по планските региони оди според класификација, според степенот на развиеност на планските региони, бидејќи целта и на законот, и на сите тие мерки на овој полицентричен модел е да се надминат разликите помеѓу регионите, бидејќи знаеме дека Скопскиот е најразвиениот, иако е по површина најмал и со таа најголема густина на населеност, меѓутоа е најразвиениот регион, додека останатите региони се далеку по неразвиени. Со сите овие средства, практично со реализација на тие проекти, правиме напори да ги надминиме и да се доближиме до степенот на развиеност на Скопскиот, но исто така се прават, значи, со проектните резултати се надминуваат практично и разликите и внатре во рамките на регионите, односно степенот на развиеност помеѓу големите урбани општини и малите рурални, значи и тука да постигнеме некој баланс и да ги поттикнеме граѓаните не да се сконцентрираат и да мигрираат во Скопје, како што се случува, туку да си останат онаму каде што се, со тоа што им ги подобруваме условите за живот пред се, за работа, за бизнис и така натаму. Според оваа класификација која што е споменав, за Југозападниот плански регион отпаѓаат 13,3% или конкретно во 2016 година околу 500.000 евра беа доделени. Меѓутоа, бидејќи тоа се јавни пари, пари на граѓаните, сите проектни активности се спроведуваат преку тендерски постапки и секогаш, бидејќи согласно Законот за јавни набавки, тендерската постапка завршува со електронска аукција, имаме еден вид на надавање и години наназад, вклучувајќи ја и оваа година, благодарение на тие електронски аукции, ние имаме и големи заштеди. Ево, например, оваа година околу 4 милиони денари се заштедени од доделените средства со заради електронските аукции. Минатата година се направи измена на Законот за рамномерен регионален развој со тоа што се овозможи заштедените средства регионите да можат да ги користат за следниот позитивно оценет проект и од тие причини минатата година, истото ќе го направиме и ова, Центарот за развој достави повеќе проекти регионални, имајќи го во предвид ова и очекувавме дека ќе има заштеда, така што имаме повеќе позитивно оценети проекти и следниот со тие заштедени средства да може да се побарат, односно да се останат во регионот и да се искористат во регионот, а не да се враќаат, бидејќи пред измените на законот, што се искористи, што се заштеди, се искористи, останатото се враќаше во буџетот. Значи, со ова е овозможено максимално да се искористат тие средства. Исто така користиме средства, ево, во моментов имплементираме такви проекти од Програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, значи тоа е од национален буџет. Користиме средства преку ИПА од Европската Унија, особено преку компонентата за регионален развој, например, од првата ИПА, ИПА 1, од третата таа беше за регионален развој, користевме средства преку Министерството за животна средина и просторно планирање и спроведувавме и преку тие проекти. Значи, ова се дел од програмите. Исто така имаме можности да користиме средства и од, за култура, значи, за туризам, бидејќи ние работиме мултисекторски и практично во нашите стратешки цели се опфатени скоро сите сектори. Значи, од тие причини можеме да користиме и повеќе средства, но пак е крајно што е оно што ќе се одлучат градоначалниците да се аплицира во кој домен и каде тие средства да се бараат. Значи, од националниот буџет се сите тие на располагање и ние можеме да ги користиме.
Добро го објаснавме на некој начин во на почетокот на емисијава начинот на функционирање на, на планските региони. Одиме со краток блок реклами, а потоа во емисијата ќе ги образложиме проектите кои што се направени во Југозападниот плански регион. Останете со нас. Значи, за работата на планските региони, поточно за работата на Југозападниот плански регион, сите проекти кои што се реализирани, не можеме сите да ги набројаме во никој случај, но оние поголемите и што се и тоа како позначени за граѓаните, оние проекти кои што возможиле полесен начин на живот на граѓаните кои што легуваат во овој Југозападен плански регион, ќе разговараме во овој втор дел на емисијата, можам да кажам. Еве вака, за прв пат е излезен овај годишен извештај за реализираните проекти за 2015 година, значи брошурка која што ги опфаќа проектите изработени во 2015 година, достапна за, за сите, ја има на три јазици, објавена, па би прашала првично дали се она што беше зацртано и е реализирано во 2015 година или има од оние проекти кои што подолго траат временски па се префрлаат од една во друга година. Значи, она што беше планирано во најголем процент е реализирано, меѓутоа имавме и повеќе годишни проекти. Например, ево, како пример ќе го споменам, преку програмата за рурален развој, која што веќе ја споменав, работиме урбанистички планови, тоа се процедури поврзани со повеќе институции и траат подолго време. Започнат е при крајот на минатата година, во 2015-та, меѓутоа се уште се работи на тој проект, уште не е финализиран. Очекуваме до крај на година, но можно е да помине и во следната година финализирањето, заради, ево, пример, трансформација на земјоделско во градежно земјиште и така натаму, тоа се постапки кои што, за кои што е потребно на вистина време. И тие се по еден вид, само како еден пример го споменав, се повеќе годишни проекти, значи тие проекти ги продолжуваме. Исто така, минатата година отпочнавме со еден поголем проект, кој што го реализираме во фази, изведба на енергетски ефикасни објекти, значи отпочнавме во 2015-та, во брошурата презентирани се нашите први активности, кои што беа реализирани минатата година. Потоа, од заштедените средства и со ребалансот, минатата имаше мало зголемување со ребалансот. Втора фаза отидовме, на други објекти продолживме. Оваа година, како трета фаза или прва фаза во 2016, на 7 објекти работиме. Значи, тој тип на активности практично се работи ево веќе 2 години. И во овие 2 години веќе имаме интервенирано на 13 јавни објекти на кои што им ја подобрувавме енергетската ефикасност преку реконструкција на кровови, изолација на тавани, термофасади, замена на столарија, исто така и искористување на обновливи извори на енергија и тоа спаѓа во рамки на овој проект. Поставувавме сончеви колектори за санитарна топла вода и така натаму. Значи, тој проект се уште трае. Јас овде само би кажала сумарно, од 2009 година, кога започна со своите активности Центарот, до јуни 2016, оваа година, Центарот има реализирано вкупно 46 регионални проекти. Вредноста на тие регионални проекти е 1.450.000 евра. Значи, таа е вредноста која што сме ја искористиле и ја реализирале во вакви проекти. На почетокот многу бевме сконцентрирани, и тоа има логичен редослед, ке речам, на подготовка на документација од типот на физибилити студии, основни проекти, инфраструктурни проекти и така натаму, бидејќи без таа документација, натаму средства за изведба е невозможно да се добијат. Значи, услов за да се добијат средства за изведба на некакви си, дали ке е реконструкција или нови објекти или нови системи, задолжително е добра техничка документација. Значи, Центарот има изработено многу такви документи, кои што ни беа практично основа за натака да продолжиме и сега веќе да одиме во фаза на реализација. И не само ние, дури и општините користат голем дел од таа подготвена документација, како, пример, ке го ја посочам Општина Охрид, бидејќи ево сме на територија на Општина Охрид. Центарот изработи физибилити студија пред неколку години за одведување на отпадни води од градиште до Светинаум, потекот кој што него е покриен со овој постојен колекторски систем.
Потоа изработивме со донаторски средства основен проект, инфраструктурен проект и ревизија и сите тие елаборати во соработка со Општина Охрид за пречистителна станица во Трпејца и колектори и секундарна канализација во Трпејца, бидејќи знаеме дека е тоа, ајде еден вид, беше жешка точка на брегот на Охридското езеро. Во моментов, со таа техничка документација, Општина Охрид го реализира практично изградбата на пречистителната и оваа секундарна канализација со европски средства, ја реализира Општина Охрид. Значи, нас, намерата ни е како да им помогнеме и на општините за натаму, значи да искористат и документација, и наши ресурси, и заедно со нас, или тие сами, зависно кој како ги наоѓа средствата. Значи, ова е еден од примерите, а од ИПА, да речеме, имаме искористено, дори можам да речам и најмногу од сите региони, преку Министерство за животна средина и просторно планирање. Имавме изготвено и на физибилити студија за одведување отпадни води во Кичевскиот микрорегион. Потоа изработивме анализа на трошоци и добивки, cost-benefit анализа со донаторски средства од Швајцарска агенција за развој, ГИС и Европска унија. И врз основа на тие документи кои што ги презентиравме во Министерството и пред делегација на Европска унија, се добија средства за изградба на системот за одведување отпадни води, значи една голема пречистителна станица во Кичево и колектори. Во втора фаза дури ќе се оди и на таа секундарна канализација која што ќе ја покрие цела територија на општина Кичево, а вредноста на тој проект е 10 милиони евра. Исто обезбедивме 10 милиони евра за изработка на техничка документација и надградба на пречистителната станица во Враништа. И претходно изработивме основен проект, инфраструктурен елаборат и се што треба за колекторот од Калишта до Радожда, бидејќи тој дел па на таа страна од Охридското езеро не е покриен со системот за пречистување отпадни води. И одвојување на фекално-атмосферска канализација во Охрид и во Струга. Целата документација е изработена, меѓутоа имавме и тука беа одобрени 10 милиони евра. Роковите беа премногу кратки, меѓутоа тоа целата онаа, да речам, по европски стандарди изработена е со европски тимови, со странски конзорциуми, заедно со Министерство за животна средина и општините. И во следна фаза од ИПА 2 практично се предвидени средства и за изведба на овие, значи надградба на пречистителната, колекторот и сите тие работи ќе бидат изградени, што сметам дека се големи зафати и битни и за подобрување на животот на граѓаните, и за чиста животна средина, и така натаму, и заштита сепак на езерото, кое што ни е на листата на заштитени природни богатства под УНЕСКО. Така, споменавте дека и на општините им помагат и во документацијата, како пример е зедавме Општина Охрид. Морам тука да прашам каква е соработката со општините кои што спаѓаат во овој регион. Значи, со општините ние имаме извонредна соработка, покрај тоа што ни се основачи, ево, во тек на работата, пред се градоначалниците од сите општини кои што ги спомена, Охрид, Вевчани, Деборца, Струга, да не ги повторувам повторно, имаме извонредна соработка, извонредно разбирање, бидејќи работиме со нив и за нив, таа соработка е необходна за да ги постигнеме заеднички сите тие резултати. Верувам дека и тие се задоволни, јас како што сум задоволна од нивната соработка и сметам дека нивната поддршка, како и досега, ќе продолжи натака за заеднички да реализираме и проекти и да ги подобруваме условите за живот во нашиот регион. Така. Како проекти на кои што се насочувате? Дали е точно дека на инфраструктурата најмногу се бараат проекти? Дали може би затоа што ние, бе, пак ја се влечам на моја страна, нека Охрид и Струга, значи сме туристичко место, па проектите за развој на туризмот ни се некако приоритетни? Или на што, еве во руралните средини, може би за, има сосема други барања и сосема други потреби? Добро, секогаш инфраструктурните проекти им се попривлечни и нормално дека елементарна работа е, потребна е, значи дали се работи за ево системи за одведување отпадни води или за водовод или класична канализација ако не е систем некаде каде што би се приклучила патишта, пешачки велосипедски патеки, за тоа имаме значи и студија и основни проекти за изградба 6 делници околу Охридско езеро во вдолж течението на реката Црн Дрим.
Но некако непишано правило е не само во нашиот регион. Од знам средби и консултации со колегите од другите региони, најбарани се инфраструктурните, бидејќи тие се најнеопходни. Меѓутоа, знаеме дека нашиот регион е најтуристичкиот регион на ниво на Република Македонија и ние работиме и проекти кои што придонесуваат во развојот на туризмот, без разлика што ние сме најразвиениот туристички регион. Сепак имаме потреба, имаме изработено и студија за туристичките потенцијали на регионот и основните препораки тука се мерки за да се развие тој сезонален карактер на туризмот во Охрид и Струга и секако во регионот. И особено нашата цел, значи преку сиве овие активности е да се креираат регионални туристички пакети. Значи, оние што ќе дојдат во Охрид и во Струга, да се привлечат, бидејќи има многу привлечни работи во другите делови на регионот, со еден таков туристички аранжман или пакет, да се одведат и во другите делови на регионот, например, пештерите во Македонски Брод, што ги има, рибниците по течението на Треска, Вевчанските извори, Добро Вевчане и вака и така е примамлива и позната туристичка дестинација во нашиот регион. Меѓутоа, работиме уште повеќе за да ги подобриме условите и да привлечеме повеќе туристи и да се разбие тој сезонален карактер, односно да има посетители во тек на целата година. Од тие причини, значи и на тој план се работат такви проекти. Исто така, голем интерес, ево и тој е дел инфраструктура, дел опрема, градоначалниците покажуваат и секако и сиве овие засегнати страни што ги споменав за решавање на проблемот со цврстиот отпад. Бидејќи и тоа е еден заеднички проблем кој согласно законите треба да се регулира регионално, исто така и за тоа покажуваат интерес. Значи тоа може, и за тоа так, работиме. За, так. Од проектите кои што еве во Охрид, така позначени, сега актуелни можам да кажам, тоа се подземните контејнери, лоцирани во центарот на Охрид. Ќе објасниме зошто се тука и која е целта и која е намената. Ќе видиме и снимки додека разговараме за подземните контејнери. Јавните тоалети исто така беа ваш проект. Кои се останатите? Од овој што го споменав, големиот проект за изведба на енергетски ефикасни објекти, минатата година интервениравме во основното училиште во Долно Лакочерај, значи изолација на таван и кров правевме, замена на светилките со штедливи. Прва интервенција беше таму. Предходно правевме енергетска контрола, технички проект на основа на кој што потоа е правена интервенцијата. Оваа година правевме интервенција, една поголема интервенција, ќе речам, во централната градинка Јасна Ристеска во Охрид. Согласно нашиот проект, односно беше согласно барањата на самата градинка, пренесени на општината, бидејќи нас не е општината партнер, имавме значи замена на лимот на покривот на градинката и на лантерната стаклата се заменети, односно додадени, замена на столаријата, врати и прозорци, термофасада е поставена, и внатре во два санитарни јазли се поставени нови плочки. Тоа е делот кој што беше опфатен со нашиот проект и тие активности се веќе завршени во детската градинка. Се надевам дека условите ги подобривме за престој на децата во таа градинка. Така, подземните контейнери. Подземните контейнери. Отпочнат е тој проект минатата година, го завршивме оваа година. Охрид е четврта поред општина во која што инсталиравме такви подземни контејнери. Предходно инсталиравме во Струга и Дебар и Кичево, а додека во Охрид имаме најголема платформа, значи во кај другите беше 3 по 1,1 метри кубни, во Охрид се 3 по 3,3 метри кубни контејнери, значи најголеми по волумен, бидејќи и општина Охрид, односно комуналното предпријатие, располага со таков камион кој што може да подигне такви големи контејнери. Поставено е на таа локација, секако по избор на општината, комуналното предпријатие и локациите согласно со Советот Обштински. Таа е многу фреквентна локација и согласно искуствата од комуналното предпријатие, во минатото требало по 5 пати на ден да ги празнат, особено во тек на сезона, бидејќи тука се генерира многу отпад.
И, знаете, беа тука поставени контейнерите во кога е топло и непријатна миризба се ширеше и преполнато, дополнителни трошоци, гужви. На овај начин, значи, со подземните го решаваме тие да се отстранат, што беа надвор контейнерите. Практично и во ек на туристичката сезона, кога има најголема количина на отпад, ќе треба само еднош да ги празнат, бидејќи некаде околу 5 до 6 тони вкупно ќе се собираат доколку се наполнат тие три големи контейнери и тоа сигурно ќе се подига во период кога нема фреквенција по улиците и така натаму, односно нема да пречи ни на туристите, ни на шетачите, нема да се шири непријатна миризба, крајно ја заштитуваме животната средина, но и големи заштеди за самото комунално предпријатие се прават, бидејќи наместо 5 пати еднаш ќе подигнува отпад. Секако е заштеда и има повеќе бенефити, да речам, за крајните корисници. Предвидени ли се вакви контейнери и на други локации или може би во Струга, како исто така? Во Струга има. Од... Ефикасноста се покажа. Да, веќе од минатата година тие ги користат. Таму е поставен наспроти општината, наспроти општинската зграда. Исто е, значи секаде ги бира најфреквентните локации. И тие се направени, ќе се види и од самите фотографии и видео, практично се три, значи има можност и за селектирање на отпадот. Хартија, пластика и комунален отпад, што истовремено, значи, имаме онаа можност за регионалните планови што се прават за отпад, да имаме и трансфер станици, и регионална депонија, да се рециклира, значи, сите тие работи, веќе некој тип на подготовка, е направена за тој следен период кога ќе ги имаме и сите овие структури за управување со отпадот. Така. Има ли можеби некој проект за мапирање на регионот, за знаеме дека сега интернетот е веќе доста актуелен, ние како туристички регион, значи ние доста значаен да се потенцираат оние места кои што се значени или имаме, значи во моментов можам сега со задоволство да најавам, идната недела, на 19-ти, ќе правиме една промоција на една нова алатка, ќе речам, спаѓа во делот на иновативни, може би во светски рамки не е, меѓутоа за нас е, Android GIS апликација за природните, културните и другите атракции во рамки на Југозападниот Плански регион. Меѓутоа, таа е GIS апликација, значи географски информационен систем, на туристите практично ќе им овозможува преку нивните уреди, ќе ги одведе до локацијата, значи ќе им ја покажува патеката и точно до локацијата и за секоја локација има краток опис што е тоа што можат таму да го видат и тоа е направено значи за целиот регион, сите 9 општини со сите тие туристички атракции. Тоа е најнов проект, продуктот е веќе готов и кажав ќе го промовираме. А мапирање имаме правено не само на туристичките потенцијали, ја сакам да нагласам дека во рамки на Центарот за развој имаме и бизнес центар, кој што е финансиран и од Министерството за локална самоуправа, од програмата UNDP, на Обединетите нации, и исто така од GIS, Германското друштво за меѓународна соработка. И имаме изработено значи, водич за инвестиции во регионот, тука се сите, значи, парцели за инвестирање нагласени со сите карактеристики по општини ги има. Имаме програма за поддршка и развој на мали и средни предпријатија со акцијски план и комуникацијска стратегија. Имаме изработено веб страна, www.investinsouthwest.mk. Значи, тука се што е она присутно во водичот и онлайн може да се види. И сите тие потенцијални инвеститори, странски или домашни, може да ги видат, значи, можностите каде може да инвестираат. Потоа имаме мапа со слободни индустријски зони на територија. На територија на регионов имаме и три туристички развојни зони. И тие се исто така презентирани. И овде исто да нагласам дека минатата година исто реализиравме еден проект GIS апликација, практично на која што се прикажани 100 парцели за инвестирање со сите атрибутни вредности. Но е GIS, пак е географски информационен систем. Регионалниот сервер се наоѓа кај нас во центарот и тука се представени сите општини и имаме лиценциран софтвер ArtGIS,
за кои што беа обучувани по двајца представници од сите општини за ово користат, и тоа е одлична база за надоградување, значи општините можат дали подземен катастар, мапирање на дополнителни вакви туристички потенцијали, значи све она што е современо во ГИС формат да се прикаже, може да се надоградува и да се додава, ние базата, хардверот, софтверот, сите работи преку тој проект веќе ги обезбедивме, ги имаме и ги работиме. Така, донаторите не се ограничени, значи може да се аплицира на оние места каде што мислите дека може да се извлечат пари со онолку проекти колку што можеме да изработиме, оние колку што ни се потребни. Атрактивни ли се се уште оние меѓугранични, меѓудржавни проекти? Ние имаме еве можност со Албанија и на полето на туризмот, и на полето и во заштита на Охридското езеро, колекторски систем. Имаме многу заеднички нешта кои што можеме да искористиме некој ваков проект. Актуелни ли се, ги користите, ги работите ли овие? Да. И каква е соработката со албанската страна? Значи, во моментов е отворен повикот за прекогранична соработка со Албанија. И центарот веќе има стапено во комуникација, имаме два партнери од другата страна, со кои што заеднички, бидејќи и во минатото така сме работеле, меѓутоа делегација на Европска Унија овој пат инсистираше све да се работи заеднички. Од развивање на апликацијата, заеднички персонал, заедничка имплементација на проектите, значи се да е заеднички, ние токму по тие принципи и порано сме работеле, еве сега и продолживме. Значи, веќе работиме на развивање на тој предлог проект, кој што ќе го доставиме во според приоритетот за развој на туризам, бидејќи таму има во тој повик три развојни приоритети. Првиот е за развој на туризмот и заеднички со албанската страна. Досега сме имале добра соработка и во минатото реализиравме во делот на енергетска ефикасност и користење на обновливи извори на енергија. Исто со регионот на Корча од Република Албанија работевме. Значи, работевме студија, енергетски контроли, промоции, значи, тој тип на документи. И ова е, што ги споменав, изведбата и енергетските контроли, што беа направени на определени објекти во регионов, беа преку тој проект за прекогранична соработка со Албанија од предходниот повик. А во овој нов повик ќе одиме за развој на туризм. Така, соработка, значи, постои, да. Не само со албанска... Исто и со Грција, значи, и таму имаме, во пролетта имаше повик, имаме аплицирано, до овој момент се уште се надевам дека ќе бидат одобрени, имаме аплицирано со таков проект со Грција. Исто за Балкан Мет имаше, во тие меѓународни, и за тоа имаме аплицирано, значи, работиме и аплицираме и за такви средства. Така. А каква е соработката помеѓу планските региони во Република Македонија? Верувам дека искуства, знаења мора да се пренесуваат. Значи, извонредна е соработката. Ние и на ниво на плански региони имаме формирано една неформална, ќе речам, мрежа на центри за развој, во која што членуваме раководителите на центрите и координаторите на проектите, кога зависно од темите за кои што разговараме. Секогаш си ги делиме заедничките искуства, си помагаме меѓу себе, значи све што е потребно, бидејќи сите делиме исти проблеми. Така да во секое време покрај на тој преку таа мрежа ние на секојдневна основа имаме комуникација и за се ако некој нешто има проблем, сите помагаме, значи сите сме спремни во секое време, бидејќи знаеме дека доколку придонесуваме во сите региони на ниво на државата, ќе успееме да го подобриме животот на граѓаните во цела Република Македонија и тоа ни е целта. Значи, нема, да речам, себичност, туку напротив, многу сме солидарни и многу соработуваме во интерес на работата. Два месеци до истекот на оваа година ќе започнеме нова, плановите кои ви се за 2017. Па, кажав на почеток, значи, веќе се генерирани проектните идеи. Очекувам до крајот на овој месец или почетокот на ноември да имаме седница на регионалниот совет, на која што веќе ќе се изренгираат тие проектни предлози и ќе треба веднаш да ги подготвуваме, бидејќи согласно Законот за равномерен регионален развој, до 15 декември ние доставуваме предлог проекти до Бирото за регионален развој за користење средства преку програмите за равномерен регионален развој од Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Значи, се она што, бидејќи ако почнам да набројувам, можам само да кажам дека во сите сектори имаше, значи, проектни идеи.
буквално за сите сектори, што е тоа што ќе се приоритизира, но не значи, значи тој дел ние го аплицираме кај Бирото за регионален развој, но сите други па ги аплицираме таму каде што е возможно, странски донатори, други министерства, значи не е исцрпена листата, аплициравме во Бирото и завршивме, не. Перманентно аплицираме. Значи, таа ни е, заедно со програмата, еден вид на основен документ со кој што аплицираме, бидејќи секаде кажуваме, ова е приоритизирано, генерирано е на овој принцип и така натаму, што има голема вредност кај донаторите. Так. Мене ми останува да ви се заблагодарам за достапноста пред се, која што имаме кај вас, секогаш сме биле добре дојдени, секогаш имаме одлична соработка во интерес на граѓаните за да ги информираме навремено. Верувам дека ова наша соработка ќе продолжи во иднина и дека навремено ќе ги информираме граѓаните за се она што го работите вие и покрај тоа што се она вие што работите е видливо и тоа како е видливо на терен. Ви благодарам навистина многу што се одзвавте на поканата, што бевте гостинка во регионалната ОДВА телевизија и се надевам дека ќе се видиме за скоро време. И мене ми беше задоволство да презентирам и многу ви благодарам. Се надевам и во иднина ќе имаме можност уште повеќе проектни резултати да презентираме во вашата телевизија. Така, да се гледаме и за вови работи. Благодарам на вистина. Почитувани уште еднаш во денешното издание на Импромту, зборувавме за работата и за проектите и плановите на југозападниот плански регион. Верувам дека ова што го слушнавте ви беше интересно и дека го задржавме вашето внимание до крај, но ве поканувам и понатака да останете на ОДВА телевизија и да живате по нашата виголно и програмската шема на нашата ТВ куќа. Имајте пријадна вечер.